Занетчиите од државата бараат итна помош, велат дека бизнисот им е пред умирање и дека треба да им се помогне додека нема да биде доцна. Од Бизнис здружението на занетчиите сметаат дека парите кои државата им ги дава на малите бизниси се недоволни и тие сега бараат наместо 5 милиони денари, помошта од државата да изнесува 50 милиони денари. Наместо 5, бараме 50 милиони денари помош од државата, затоа што 5 милиони денари се малку. Секторот за претприемништво при Министерството за економија треба да одвои 50 милиони денари за да бидат добро распоредени низ целата република. Велат од Занаетчиската комора. Самостојните вршители на дејности се делат во две категории. Тие се паушално оданочени и нивниот паушал ги одредува Управата за јавни приходи, а останатите занаетчии по правило УJП им наложува да се фискализираат и на тој начин да плаќаат данок на државата. Бараме 50 одсто од паушалот да биде намален, односно ако паушал на еден занаетчија изнесува 10.000 денари годишно, таа сума да се преполови и тој да плаќа 5.000 денари паушал. На тој начин занаетчиите ќе бидат поликвидни и ќе опстојат во ова тешко време. Оваа мерка бараме да важи само до крајот на кризата, а се надеваме дека таа ќе заврши до крајот на 2023 година. Велат од Занаетчиската комора. Занаетчиите од владата побараа и да бидат ставени во посебна група на стопанственици, односно за нив да не важи пресметката на така наречената индустриска тарифа на електричната енергија. Од малите бизниси бараат да плаќаат цена која ќе биде пониска од индустриската, но исто така да биде и повисока од она која ја плаќаат домаќинствата.